Во рамки на одбележувањето на Светскиот ден на литературата за деца, денеска во јавната општинска установа Детска градинка Павлина Велјанова, клон 2, се одржа едукативна работилница на тема Културното наследство низ детскиот книжевен фонд, а работилницата ја водеше кустос советник Илинка Атанасова од Археолошкиот музеј на Македонија. Денеска јавната општинска установа Библиотека Искра од Кочани продолжува со активностите во рамките на проектот Славење на Меѓународниот ден на книгите за деца, Другарувањето со книгите ни е песна, Фестивал на децата, книгите и музиката, со активностите реализација на едукативна работилница во соработка со јавната општинска установа Детска градинка Павлина Велјанова од Кочани. Гости сме во клон 2 објектот, заедно со нашата соработничка Илинка Атанасова, кустос советник од Археолошкиот музеј на Македонија, за да ја афирмираме темата културното наследство преку библиотечниот книжен фонд, обработувајќи тема за археологијата и за запознавање со минатото на нашите најмлади сограѓани, децата од големата група во овој клон. Програмата продолжи со промоција на Моите приказни од писателот за деца Киро Донев, а книгата ја промовираше професор доцент Ана Витанова Рингачева. Програмата за одбележување на Светскиот ден на литературата за деца продолжува во четврток и петок, за кога се планирани повеќе културни настани и учество на ученици од основните училишта од општината.